Почитувани, се случи уште еден фемицид во Велес поради непостапување на институциите. Како партија која ги донесе законските измени со кои фемицидот за прв пат е препознаен како посебно кривично дело, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија остро реагира на фактот дека и покрај јасните законски одредби, власта не успеа да ја исполни задачата да заштити човечки живот. Законот не е украс на хартија. Законот е правна и институционална обврска. Ако институциите на власта дозволиле жена да биде убиена, иако со месеци пријавувала, тоа значи кривична и политичка одговорност. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара оставка од Панче Тошковски и кривична одговорност за секој службеник кој со своето непостапување придонел за да се случи ова злосторство.